Нема друг лек и бенефит против оваа чума осим вакцинација. Тоа мора мојот народ сите да го сватиме. Затоа што, ќе кажам уште една реченица, има многу, те ова прави, те ова направи и така дали. Во мојата 64 годишна пракса не сум сретнал лек кој нема сайд ефекти, кој нема секундарни појави. Ако гледате така, не треба да вземете ни еден лек, бидејќи сите прават ова, ова, ова и така натаму. Значи, една вакцина во која има ексипиенци и состојни дел и така натаму, да не замарам од медицинска гледна точка, мора да има сайд ефект. Дали е тоа алергичен, дали е тоа еритемна место и така натаму. Меѓутоа, тоа се толку мали работи, толку незначајни работи, односно бенефитот кој го носи вакцинацијата.